Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Култура на дебатирање, дискконтинуитет, без дебати нема демократија. Голем дискконтинуитет има кај нас. Првиот ТВ дуел ги замолувам слушателите внимателно да слушаат и оние кои што не следат на YouTube. Ова е сега и за физо, така. Да. Првиот ТВ дуел на председателски кандидати е одржан во Соединените Американски држави 1960 година помеѓу Ричард Никсон и Џон Кенеди. Никсон бил намрштен со подоштинци и често со наведната глава и соборен или оборен поглед. Иако добро зборувал, особено за економијата, немал шанси против шармантниот Кенеди. Кенеди на тие избори добил 112.803 гласови повеќе и многумина таа предност ја протолкувале поради успешниот настап на ТВ дуелите, односно на ТВ дуел. Дуелот го следеле 70 милиони американци, а се емитувал паралелно и на радио. Соочување се вика по македонски понашки, дуел, дебати со повеќе луѓе. Дали е тоа највисока одговорност и обврска на секој учесник во политичкиот надпревар, во политичката игра и така да ја наречеме, или право а пашите на маркетинг стручњаците, така? Е, тоа се основните, главните поенти, лајтмотиви на вечерашното издание на Ноќен експрес. Која последна дебата ја памтиш, ја паметиш, Милице? Па, меѓу нашите лидери, оние политички лидери, збориме за лидерот на власта и лидерот на опозицијата, последна таква дебата имаше во 2002 во Македонија, помеѓу лидерот на опозицијата тогашен, Бранко Црвенковски, и тогашниот председател на македонската влада, Љупчо Георгиевски. Од тогаш на тоа ниво нема дебати. Последна председателска таква дебата или такво соочување беше во 2009 година, ако добро паметам, помеѓу Фрчковски и Иванов. Тоа беше на Мателла, најден имаше група на Ајдател. Во година немаше директно соочување помеѓу Пендаровски и Иванов. Роберт, рече пред малку, кога те прашав зошто прекина со новинарството, сватив дека не можам ништо да променам со новинарството и се приклучив како советник на опозиционниот лидер. Или е тоа малку нечесно? Многу други новинари беа во иста, па може би полоша состојба позиција од Роберт Поповски, па не се приклучија на опозицијата, туку направија портали, бракаат проекти, отидува на други телевизии, се сногиат, некој останаа без работа. Роберт, ако не можеше на Канал 5, можеше на друго место, веројатно. Нечесно е да го работиш новинарството, а да си слуга на политиката. Тоа е нечесно. Ова се, што го зборуваше, многу чесно. Секој си го бара својот пат или начинот на кој што и екзистира и професионално се исполнува. Да, можев и тоа да го правам. Поминав многу години во многу медиуми. Порталите се нов предизвик, така, многу наши колеги, сериозни брендови на македонско новинарство работат во портали. Тоа е прашање на одлука. Јас сметав и се уште сметам дека на тој начин немаше да помогнам доволно или барем да се исполнам доволно во рушење на овој режим како на начинот како што сега го правам. И тоа е моје право, така, секој има право да имаш право да се вратиш пак у новинарството, еднаш новинар, секојаш новинар, или ако заминеш во политика, завршено е, како Мухамед Закери, например. Тоа е најголемата ступидност што оваа власт се обидува да ја направи. Пазете, зошто некој да нема право да се врати во професијата? Зошто некој да нема право да се допрофесионализира или нешто друго да работи во еден прилиот, или да смени неколку професии? Па цел развиен свет така функционира. Така, луѓето се доквалификуваат. И сега пазете, ВМРО ДПМН од друга страна вели, не, ако си влегол ти тамо, готово, ти си жигосан за веки веков. Проблемот е пак велам. Не смеете да ја работите професијата новинар во исто време и да бидете политички агитатор. Нивните главни одговорни уредници во неколку медиуми тоа го прават. Класични извршители на политиката на ВМРО ДПМН. Имаме такви, не би сакали да ги наречам колеги, туку
работат во новинарството. Не е добро да бидеш слуга новинар, односно како новинар да работиш и да бидеш слуга на политиката, а добро е да не работиш како новинар, а како новинар по вокација да бидеш. А што е различно? Послуга на... А што е различно да речеме да сте доктор по вокација, а да работите во политиката? Што е различно да сте правник по вокација, да работите во политиката? Ама Роберт не е со партиска книжка, така? Не. Не. Си Роберт е како професионалец? Професионалец, да. Имам склучено договор. Се враќа во новинарството. Што е со довербата? Луѓето секогаш ќе гледат, Роберт беше дел од опозицијониот караван. Столе, дај Боже да го имаме тој пазар, па луѓето да проценат. Ако луѓето немаат доверба после во мене, едноставно нема да ме следат, Петер, нема да ме следат. Примери во тоа е, тоа е... Интересен е примерот, пред неколку месеци беше подпредседателот некогаш на Белгискиот парламент во Скопје, кој што сега работи како новинар на дури не е ни вебсайт, туку блог. Тоа е интересен пример. Кај партиите на албанците во Македонија нема некој истакнат пример на новинар кој што отишол да стане портпарол или да работи во комуникацијски... Кај македонците има, мислам. Да. Има, да. Кај македонците, нели тоа почна, нели тоа е дел од критиките... Сашо беше, Сашо не се врати, во маркетинг човаковски. Боријан беше, така? Боријан беше. Боријан Јовановски, да. Во председателот на кабинетот. Не се враќа. Трајковски и Тино... Валентин Николовски од Сител, исто така едно време. Мислам дека Зоран Иванов беше, Зоран Иванов беше, првите примери беше и министер, портпарол едно време. Покојни Слободан Чашули, мислам дека беше. Да, да. Во форум се врати, па после пак се врати во како... Мене страшно ме загрижува тоа размислување дека немате право после да се вратите во професијата. Но нема ни примери. Проблем е... Редки се примерите, еве Зоран Иванов, ако го земеме, кој што од политиката се врати во новинарството, друг пример не се сеќавам. Па како да има примери, кога е таква хајката од друга страна, дека готово, ако сте влегле тамо, смртен непријател на новинарството, на професијата, на јавността сте. Видете, јас имам подпишано договор. Мојата има склучено договор за консултантски услуги. Значи, јас тоа го работам така. Јас имам своја приватна компанија која што испорачува тоа што испорачува. Но тоа не значи да не навлегуваме подлабоко, тоа не значи дека можеби јавноста нема да има добро. Ако се јави ВМРО ДПМН да ви ги побара истите консултантски. ВМРО ДПМН прво треба да има вредносни критериуми за да ми побара консултантски услуги. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Вечерва да заминам сам.
sam. Samo daj mi pričina da te osvojam, baš sme odličan par. Samo daj mi pričina, nemam namera, večerva da zaminam sam. Radio Vizija vi go predstavuva Noken Express na kanal 77. Нема вредностни критериуми кои што се адекватни на моите. Не важи за секој одлучува на свој начин, нели? И за кому и за консултантските услуги важи исто како и адвокатите, браниш и криминалци, браниш и Столе. Не знам. Кои адвокати го прават тоа? За мене тоа не важи. Јас за мене зборувам вечер. Крис Хеншу, Петрит. Националниот демократски институт NDI од Соединетите американски држави, да појасниме. NDI и IRIS. Да, републиканците го имаат основано ИРИ, демократите... Кај нас ИРИ прави анкети и некои други обуки, НДИ прави обуки кои што посебно се насочени кон дебатирање, и кон политичките партии, кон изборен процес, фокус групи, анализи и така. Е, Крис Хеншу е 20-тина години тука во Македонија, тој е прв човек на НДИ во нашата држава. Вели дека во 12-те години, значи не 20, 12 точно, NDI е 20, 23. Вели дека во 12-те години, додека е присутен во земјава, активно, имало моменти кога политичкиот диалог бил на подобро и на полошо ниво. Во овој момент, вели Хеншу, не е добро и тоа е дел од причините зашто земјава е во ваква политичка криза. Да го слушнеме Крис Хеншу. Радио Визија ви го представува Ноќен Експрес на канал 77. По сите овие години, каква е вашата проценка за нивото и квалитетот на демократијата и политичкиот диалог? Дали одиме напред? Во овој момент мислам дека да се дојде до согласност од страна на партиите, големи или мали, за било кое прашање е практично невозможно. Но мислам исто така дека едно нешто околу кое би се согласили сите страни, вклучувајќи ги и коментаторите на состојбите, е дека во овој момент се наоѓаме во политичка криза. И дека исто така, доколку би се согласили и околу нешто друго, тоа е дека треба да излеземе од таа политичка криза. Сметам дека разликата помеѓу партиите би била околу тоа како да се направи тоа. А во овој момент мислам дека имаме во историјата на избори на оваа земја некои од кои не беа ни одблиску добри колку што би требало да бидат. Земјата оди на гласање во декември. И императив е идните избори во земјава да бидат видени како слободни и фер и внатре во земјата и од страна на оние кои ги наблюдуваат од надвор. Имало ли времења во Македонија кога диалогот бил подобар? Можете ли да посочите момент во таа историја кога имало повидлив напредок? Мислам дека политичкиот диалог варираше неверојатно во текот на 12-те години колку што јас сум тука. Имало времења кога бил подобар, имало прилики кога бил и полош. Сега не е добар. Тоа е дел од причините зошто ја имаме оваа криза. И важно е да имаме обновување на тој диалог преку дебати како еден од начините за да се тргне напред, за да се обидеме да ја вратиме политиката во Македонија назад на колосик. Зошто е толку тешко да се организира политичка дебата во Македонија? Не е толку тешко да се направи организацијата. Понекогаш е многу тешко да се добие согласност и посветеност на некои луѓе да дојдат на дебата. Дел од причините е тоа што во последниве години, барем во 12-те, колку што јас сум тука, нема традиција на дебатирање. И како што политичкиот диалог и политичката криза се влошуваше, партиите се повеќе се оддалечуваа едни од други, отколку што наоѓа заедништо. Сепак во една демократија, погледнете ги, например, Соединетите држави во овој момент, само што ја имавме третата председателска дебата. На самиот почеток на дебатниот процес беше објавено во медиумите дека Доналд Трамп бил против учествување на дебати. Но тој знаел многу добро дека нема избор околу тоа прашање. Мораш да бидеш дел од тоа. Јас доаѓам од Обединетото кралство. Кај нас дебатите за време на изборите се дел од процесот. За гледачите, секоја личност, потенцијалните гласачи, да можат да видат
за што се залагаат партиите. Па така, додека се приближуваме до наредниви избори во декември во нивната предходница, NDI, уште еднаш, како што сме го правиле тоа и во минатото, кога сме организирале председателски дебати, дебати за локални избори, парламентарни дебати, ние ќе организираме дебати. И ќе го правиме тоа според воспоставените принципи на кои се согласиле партиите во минатото, според правилата на Комисијата за председателски дебати на Соединените Американски држави, чии што правилник го користиме како дел од овој процес. Тие правила се фер и се надевам и апелирам до партиите да учествуваат на овие дебати. Ноќен експрес на канал 77. Хеншоу вели дека еве и Трамп не сакал, така барем медиумите објавиле дека не сака да учествува на дебатите, но всушност немало избор, еве, помина третата председателска дебата во Соединетите држави. Како одат тие релации, Поповски, се, дали воопшто помеѓу партиите има некаква координација под маса или надвор од очите на јавноста, барем не тој муабе да тргне, затоа што на вистина и недостасува на Македонија. Има ли воопшто некакви сигнали дека тоа може да се случи во овие месеци што престојат пред нас? Не очекуваат избори? Ја слушнавте оценката пред малку, дефиницијата дека амбиентот е лош во овој момент. Факт е дека варираше таа потреба или тој интерес од дебати сите овие години од независноста на АМО, меѓутоа, од 2008 наваму е катастрофална состојбата. Мислам дека од 2008 ВМРО-ДПМНЕ од кога почна да се конзервира и да води пропаганда, а не дебатирање, не презентирање на своите ставови, од тогаш е ваква ситуацијата. Јас во мојата емисија сум имал многу примери. Кога да речеме имате ветување дека ќе дојде представник на владеачката партија на ВМРО-ДПМНЕ, дуј не се такви. Дуј не беа такви, они доаѓаа почесто на дебати од ВМРО-ДПМНЕ. Ова е одлика на ВМРО-ДПМНЕ. И имате ветување дека сигурно ќе дојдат и на неколку минути пред емисија или да речеме во текот на самата емисија гледате дека представникот го нема, станува или недостапен или претходно кратко пред емисија откажува заради некакви причини, презафатеност и така натаму и така натаму. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Последното јавно произнесување на Иво Котерски е токму на темата дебата. Колегите од агенцијата Мета прашале Иво СДСМ и во ВМРО-ДПМНЕ дали постои расположение за дебата помеѓу лидерите. СДСМ постои, а Иво Котерски за ова прашање изјавил дека треба да размислиме и во зависност од агендата ќе се произнесеме, затворен цитат. Агендата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Мон? Агендата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ. Па сега, дали на лидерот, дали на некои институции, може би дебатата ќе се случи во внатре во институциите, Патестоле. Мислиш на СЈО, на суд? Па, некои сеанси, не се плаши, седмици, нешто. Значи, за таа агенда, или агендата на изборната кампања, да бидеме, може би, точно. Не може би на тоа, веројатно. Или може би не точно. Да, не знаеме, во секој случај постои расположение и кај јавниот сервис, и кај останатите телевизии за тој дуел конечно да се случи. Да, Сашо Ордановски, го слушнав, ми кажа, колку што мене, или како што мене ми се чини, сега власта ќе инсистира на дебати. Веруваш во тоа, Поповски? Па од она што го гледам, може би е точно. Бидејќи власта сега прв пат е во страшна дефанзива и може би ќе имаат потреба на граѓаните да ми објаснат својата позиција. Бидејќи, пазете, ова што со години го владеја, медиумскиот простор, сите форми на комуникација, веќе не е тоа така или не е во толку изразен процент. Таа битка за просторот, таа битка за граѓанинот, тие мора да ја извојуваат на некој начин. Инаку се во страшна агонија и теренските активности им се катастрофа, има замор на материјал, се под огромен притисок на обвиненијата првите луѓе во ВМРО-ДПМНЕ. Да, ма велат, значи, конкретно анкетите били на нивна страна. Веројатно, тие велат. Судивните институти кај што не можат ни адреса да им најдат се уште, кај се наоѓаат и така натаму. Другите анкети друго говорат. Меѓутоа, веројатно, ако имаат намера да покажат некои нови лица или некоја свежина во ВМРО-ДПМНЕ, ќе го искористат
ќе искористат можноста да бидат присутни да водат дебат. Тоа важи според тебе и за Груевски да се појави? Не сум сигурен за Груевски дека би се појавил. Груевски е конзервиран лик кој што гледате како се појавува. Се појавува со микрофонот, со камера, сам. И дури не знаат и во неговата партија каде се движи многу често. Значи тоа е посебна пропаганда. Што ќе се случи ако ете има понуда за дебата помеѓу премиерот и шефот на опозицијата Димитриев Заев? Би прифатиле ли така? Значи лидерот на опозицијата Зоран Заев ќе отиде на секоја дебата без оглед дали е тоа со премиерот сегашен, дали е со лидерот на ВМРО-ДПМНЕ или оние или тој што тие претендираат дека ќе биде иден премиер на Република Македонија. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. На што го асоцира Роберт Бранко? Кој Бранко? Бранко, името Бранко. Името Бранко. Да. На граѓани на Република Македонија. На Црвенковски, на Бранко Коцкица. Не ве асоцира. Има многу бранковци, други имам другари еден куп, така да ако прва асоцијација тогаш на моите Бранко не те асоцира на документи на во една емисија имаше така. Мислиш на она што Бранко Црвенковски на маса го стави како документ? Па се ги зема после. Што беше државна тајна? Така, велеа, ме асоцира, ама тоа е делот, мојата професионална... Што мисли Роберт Попски за... Кој е мислењето на Роберт Попски за Бранко Црвенковски? Како политичар? Друго, како? Не би требало да давам, бидејќи приватно, не го знам. Како политичар, Бранко има своја улога во историјата на Република Македонија, сериозна улога. Овој период е длабоко во сенка, тоа е негова проценка. Меѓутоа, мислам дека Бранко Црвенковски се уште може да придонесе барем со негови видувања, ставови, размислувања за сето оно што се случува. Мислам дека премногу време, премногу е тивок. Имавме Кока-Кола, виски, ги стрпивме сите тие, имавме зивокотески интересни асоциации, бомбата веќе ја слушнавме, дандера, мандера, а имавме, например, нешто околу името Гордана, па Мартина што го асоциира и така натаму и така натаму. Има Иво и Поише. Има. Се надам дека бомбите па прилика, ќе имаме прилика во некоја друга емисија. Да се навикнам не можам без тебе да живеам. Кога мислам на тебе времето не ми фали секој ден, секој момент со тебе. Себи дал да можам да те вратам крај мене, крај мене. Имам само еден сон, твоите очи да ги гледам се. Глас се прашувам, само надежда во мене остана, дека никогаш не се откажа од нас, од нас. Имам само еден сон, твоите очи да ги гледам се. Како ми е без тебе, колку
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77 Радиовизија. Октомври 2016.